Почитувани новинари, почитувани граѓани. Растот на економијата на БДП во првиот квартал од 2019 година изнесува 4,1%. Тоа е најголем раст на бруто домашниот производ во последните неколку години. Успешните економски политики на владата предводена од СДСМ даваат реални, позитивни резултати, економијата е во нагорна линија. За споредба само, во вториот квартал од 2017 година, односно во последните два месеци од владеењето на ВМРО-ДПМНЕ, економијата беше во минус од 1,8%. Денес, без малку две години подоцна, имаме значителен раст од 4,1%. Со оваа изразита разлика паѓаат во вода сите небулози на ВМРО-ДПМНЕ дека наводно нема напредок во економијата. Тоа е математички прецизна разлика која јасно потврдува дека Христијан Мицкоски нема елементарно познавање од економија. За само две години од заробена, изолирана и задолжена држава имаме силна економија која нуди можности за сите, станавме светол пример во регионот. Почитувани, очекуваме ваквиот тренд дополнително да се интензивира во наредниот период. Полноправното членство во НАТО, доближувањето кон ЕУ, значително позитивно ќе влијаат во дополнително засилување на економијата. Остануваме силно посветени во реализација на мерките што обезбедуваат економски раст, нови работни места, повисоки плати и повисок економски стандард за сите граѓани. Ви благодарам.